На струшкиот градоначалник Рамиз Мерко не му преседнаа богатите софри и луксузниот живот кој го тера од 2018 година. Па така, со амин на советниците од ДУИ и СДСМ, со годишниот буџет на општината за себе и за локалната самоуправа си обезбеди вкупно 81.300 евра за репрезентација. Од овие пари, лично тој на располагање има 48.800 евра. Дека јавашлукот на Мерко нема крај, говорат и извештаите според кои за период од 2018 до 2021 за репрезентација Мерко потрошил вкупно 139.296 евра. Без разлика што во актуелната година станува збор за огромна економска, енергетска и здравствена криза, сепак не се откажа од овие трошоци. Баш конкретно за тие 2019 и 2020 година поднесовме писмено барање за информации од јавен карактер и баравме точно да се наведат колку трошоци се потрошени на име на репрезентација и да ни се приложат фактури или други докази за плаќање во кои угостителски објекти се потрошени тие. Меѓутоа, не добивме никаков одговор. За илустрација, лани само во период од јануари до јули на три угостителски објекти им исплатил 9830 евра. На 26 мај 2021 во ист угостителски објект потрошил 2300 евра, а истиот ден се подновил обновувајќи ја гардеробата за сума од 482 евра. Рамиз Мерко од општинскиот буџет во 2020 година потроши 27.500 евра, сред пандемија, неделно трошејќи над 2000 евра на гозби и гоштевања. Во 2018 година со пари од општината за сума од 66.000 евра Мерко купи автомобил Ауди А6 и четири Шкоди во вкупна вредност од 114.000 евра. Антикорупциската комисија своевремено отвори предмет по наводи од 2019 година и поднесе иницијатива за кривично гонење на Мерко, за да се утврди дали тој незаконски трошел државни средства спротивно на јавниот интерес и на законите. Советникот Ален Деребан досега поднел голем број пријави до судовите и другите надлежни институции, кои или се прогласуваат како ненадлежни или не превземаат ништо, или не смеат да превземат дејствија кога станува збор за општина Струга, или не си ја познаваат работата, додава Деребан.